ќе се гласа по завршување на седницата, односно по исцрпување на дискусиите. Јас, колку што се сеќавам, има уште 15-тина дискутанти пријавени за дискусија, меѓу нив има и членови од ВМРО-ДПМНЕ или од нивната здружена опозиција, така што тоа е неприкосновено право на пратениците и јас очекувам во текот на утрешниот ден да заврши дебатата, меѓутоа тоа никогаш не можете да го знаете, можда пратениците од опозицијата и се вратат и учествуваат во дебата со реплики. Така што, штом заврши процедурата согласно деловникот и штом биде исцрпена дискусијата на сите пријавени пратеници, верувам дека ќе се премине кон изјаснување. И во 2000, што викате, 16-тата година, договорот што беше постигнат, беше постигнат за тие избори и како резултат на договорот се дефинира дека за секои наредни редовни парламентарни избори ќе важат условите со тие рокови. Меѓутоа, сега не се работи за редовни парламентарни избори, ова се избори кои треба да овозможат двотретинско мнозинство за да се реализира и за да се спроведе, овај, иницијативата околу уставните измени.